Зарамци, девојки и дечиња, добра вечер. Најјаката фамилија во Скопје, а пошироко. Јас сум повторно кај сестра на работа во Џуковски кино, така да обавезно вие на видеото ставате лајк, ставате сабскрајб и вие тој делот фамилија настави. А сестра ми се, само што влегам, пошто буквално нема време ни јакна да се облечам, јакната и маската ми се ондека, така да сестра ми направила пудинг, така да време да го правам, значи, сите состојки ги имам пробана, само ова пудинг, така да кој сака може слободно да си иде до Џуковски кино, се наоѓа во Ново Лисиче, сега поминете си топ. Е, сега, тоа што се случи тука позадина, тоа е сестра ми што прави кафе. Така да, јас сум побавата на нејзе, така да, топ. И утре обавезно ќе се шишам, пошто коса ми е тимба. Доста ве нямам со снимање, време да почнеме со видео, да. Не, не, јас за жими мајка утре ќе имам да се шишам. Доста беше гњање, да започнеме со првично дело. Лајк, сабскрајб и тоа е тоа. Значи, сестра ми ми го подготвила ова. Ево чудо, пред мене што е. Пудинг со плазма и со чоколаден прелив и со ова, како се вика, шлак. Така да, сега сериозно, само да поназад. Сега сериозно ќе пробуваме пудингот за кофчино. Така да, вака на излез изгледа совршено, еве го. Вака изгледа, ама ме интересира на вкус како е, така да. Е, сега сестра ми го изгаси кафематот, така да топ. Е, сега, значи, ова лажица има да влезе во пудингот и лап, лап. Така да, ништо чудно сестра ми да скрши некоја флаша денес. Така да, доста ве нямам со се и сешто, време да го пробаме пудингот, така да. Ма јас ко шо јам, кога го видам, има да се направам лумо, ама нема везе. Леле, ставил и она, како се вика, Несквик. Тоа за Несквик не е плук или нема везе. Ќе да го правам. Ако се погребам, убите сестра ми. Убав е Несквикот, да заборавам. А, ја вака можам да си правам АСМР. Највише не пребол. Ете го муабетот што избавив дека јам како прасе. Ај, се накапам. А, кој јаш кога го видам, никој не ти е крив. Ама нема везе. Се пере, бе, мама ќе се машина ќе испере. Кривицата на сестра ми, сестра ми се премногу шлак. Веќе знаете за новата тема дека Војаш и Бренски се раскинале. Иначе за тие што не знаете, војаж значи патување на македонски. Ја многу убав пудингот. Се надам дека музиката што е во позадина дека не е копирајт. Така да YouTube, те молам, немој да ми го банираш видеото. Доста убаво. Има плазма, ванила и чоколада. Абе, најачи. Е, ова е најболе благо за мене, мајка ми. Ево се пудингот. Како има се еден дире позитива, како тоа е нешто чудо кај мене. Ова што е вака ладен пудинг. Екстра ми се свиѓа. Пошто не, ни премногу благ, ни премногу водест. Топ е. Така да, иде гас. Иначе планирав да снимам видео, челенџ 90 дена, пошто имам малку мускули, ама сакам за некои си 90 дена да почнем јас челенџ. За некои 90 дена јас сакам да почнем челенџ кај на Лазаров, значи од ден 1 до 91 дена да пробам да бидам онака напуцан. У тело, мислам. Така, тоа се. Така да, за таа тема треба да се консултирам со мајка ми, со татко ми, пошто мајка ми вика дека сум тоа вака добро, ама јас сакам да бидам со мускули, со све како Лазаров. Па мислам за викенд видео, за следниот викенд мислам видео, да има како ќе правам бокс меч со братучед ми. Братучед има да те згазам, ти кажувам. Или па да правам телефонски зафрканци. Ќе ми текне некој контент. Значи, пудинг мало. Е, за ова ќе добијат бакшиш. Иначе, жал ми е што во Шиберски се скинале и тоа е. Премногу беа млади. Во Јашим со неги има 18 години. Пола, пола видео, и уште пола. Појави се до зоре, ма немој ни да зовеш. Знам што тоа е фор. Песната на Рели на Давид Отпада. Го обожавам. Утре дефинитивно имам да се шишам. Тоа е сигурно. Како лагано си гледам без велем. Многу убаво. Баш ту она, вака ќе за господин Сталин. Пошто сум реално бос. Озбилно. Ова вечер на кенди. Не, ова ти е болјата од кенди. Ако дојде полиција, како ќе кажам дека сум без маска? Многу. Ти добар? Не, ово, само да ви кажам нешто. Јас сум спинат само 3 сати. Си легнав по 4 сабајле, станав у 7. Одлично. Спинат сум само 3 сати и не функционира му денот. Тоа него ќе се снаоѓаш. Треба да на мајка ми да ги правам пенка, ама не знам колку изводлива таа идеја. Сега се за вас, фамилија, настани. Многу убав. Само се свиѓа. Ја, ама, после пудингата ме чека миење на чаши. Гледај колку е убаво и пласнава на него. Значи. Мислам дека го правил или гзда ќе го правил или сестра ми. Е, многу. Колку убав таман за мене. Но не дај Боже да фатам шеќерна болест. Така, гас. Многу. Воодушен сум од пудинга. Не зајнек, не? Така, момци, девојки, тоа беше тоа за овој видео. Ако се допадна, ставете лајк и сабскрајб. И се гледаме у наредно видео. А на следно видео. Peace, bro. Иначе, уште нешто да кажам, значи, многу ме зезат по коментари ради моето Р. Ајде, следно видео ќе читам и хејт коментари, така да. Чао. Гас.